Виничани синоќа уживаа во прекрасен концерт на македонскиот квартет Труби. Четворицата дипломирани трубачи од Факултетот за музичка уметност во Скопје се претставија со композиција од Брандт, Рејмонд, Норман, Џоплин, Верди и Гершвин. Концертот се одржа во фоајето на Виничкиот дом на култура Тошо Арсов, а е во склоп на новиот културен бренд на Министерството за култура, со кој се дава поддршка за реализација на програми со настап и промоција на млади дипломирани трубачи од државата. Во рамките на новиот културен бренд во Виница, сѐ уште е отворена изложбата на плакати на графичкиот дизајнер Маријана Иванова, а ќе следува уште еден концерт, како и работилница за деца во рамките на фестивалот In Vinica Veritas.